Ситуацијата во македонското правосудство е катастрофална. Катастрофална затоа што политиката никако да ги тргне рацете од правосудството. Има голем број криминал и корупција кои што се користат за уцена на судии, обвинители. Дополнително има и ситуации кои што се можеби од лична природа, кои што исто така се користат за уцена, притисоци, закани и терање на воденицата кога станува збор за одлучување за правдата во насока на тоа како ја одговара на власта. Тоа е реалниот проблем во моментов во правосудството, секоја чест на чесните исклучоци од судии и обвинители. За жал, тие се ретки и не мислам дека во моментов од страна на оваа влада и оваа политичка гарнитура која што носи петна од минатото, има подготвеност да се реши таа состојба. Гледате дека една од клучните предизборни ветувања на ВМРО-ДПМНЕ, впрочем, беше токму решавање на проблемите у правосудството, а ништо од тоа ефективно не видовме на терен кога, еве, веќе втора година на власт е ВМРО-ДПМНЕ. Така да, тоа тешко дека ќе се реши, затоа што сите овие луѓе имаат некој предмет кој што, зборам за политичарите, имаат некој предмет кој што им стои во фиока. Тие предмети стојат во фиока во судот, во обвинителството, исповрзани се како свински црева и навистина не гледам капацитет кај било кој актуелен политичар, дел од политичката елита или интелектуална или било каква во државата, да земи да го пресече едноставно тој, да рече: "До тука беше."